За да постои нормален политички диалог, треба да имаме, условно кажано, нормални политичари од двете страни. Кризата моментална економска, која што дојде од енергетска и безбедностна криза, сега економска криза, нели, настана пред се од воениот конфликт помеѓу Русија и Украина. Последиците ги чувствуваат сите. Меѓутоа, во последиците сме рамноправни со сите држави на светот, а во соработката не сме. Кај нас сепак опозицијата се реши да блокира. Па еве за почеток да се само ја прифати нашата иницијатива за лидерска средба. Сметам дека е крајно неодговорно да двете најголеми политички партии во Македонија немаат нормална комуникација и диалог. Тоа не значи дека за се треба се согласуваме, напротив, за бројни прашања ние имаме различни ставови, што е добро и што е демократски, но има толку значени прашања во државата за кои што мора да се разговара и мене ми е жал што за прв пат нема ни формална, ни неформална комуникација на највисоко ниво помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ. Секогаш предходно се наоѓале форми на комуникација. После 100 дена побаравме да се одржи лидерска средба на која што ќе се поразговара за определување на датум за предвремени парламентарни избори, како и формирање на 4 тимови во 4 клучни области според нас, во кои што Македонија има проблеми во моментов, а тоа се финансиите, тоа се европските интеграции и односот со Бугарија, како посебен кластер, понатака здравството и образованието. Прво се нуди Зоран Ставревски. Зоран Ставревски сам наредуваше на 24. декември 2012 година се бркаат пратеници од собранија со обезбедување. Знаеме што се и се изнаслушавме за Зоран Ставревски о бомбите и не дека Зоран Ставревски сега е жално е ако е тој најдобриот економист што го има. Мицковски вика, нудам луѓе да помогнат во 4 области на владата, но во исто време, број еден приоритет ми е барањето за предвремени избори. Тие две работи, една со друга, заедно не одат. Зошто? Еве и да се прифатат луѓето што ги нуди Мицковски за помош, како ќе се имплементираат тие решенија, ако има предвремени избори? Па знаете и вие, знае и јавноста, дека кога има предвремени избори, 2 до 3 месеци е распуштено собранието. Каде ќе се изгласаат тие мерки? Во распуштено собрание?